Во септември 2015 година царинските службеници од царинарница Штип открија два обиди за избегнување на царински давачки во износ од околу милион денари. Во првиот случај, фирмата Увозник од Кочани за увозно царинење пријавила машина за лемење во вредност од 95.000 евра, со преференцијално потекло од Франција, царинска стапка 0% и увозни давачки во износ од 1 милион денари. Заради основано сомневање во веродостојноста на приложениот доказ за преференцијално потекло на стоката, Царинската управа се обрати до Царинската служба на Франција со барање за дополнителна проверка на истиот, од каде е добиен одговор дека стоката не ги исполнува условите за стекнување на преференцијално потекло и истата е со царинска стапка од 10%. Врз основа на новоутврдената вредност на стоката извршена дополнителна пресметка за наплата на царински долг по предметната декларација, при што е утврдена разлика во увозни давачки од 915.000 денари, од кои 775.000 денари по основ на царина и 140.000 денари по основ на ДДВ. Во вториот случај, фирма Увозник од Штип за увозно царинење пријавила ХТЗ опрема во вредност од 4.934.000 евра, при што приложила доказ за преференцијално потекло на стоката од Бугарија со царинска стапка 0% и увозни давачки во износ од 57.000 денари. И во овој случај, заради сомневање во веродостојноста на доказот за потеклото на стоката, Царинската управа се обрати до Царинската служба на Бугарија со барање за дополнителна проверка на истиот, од каде е добиен одговор дека стоката не ги исполнува условите за стекнување со преференцијално потекло, како резултат на што се јавува разлика од 75.000 денари помеѓу пријавените и новоутврдените увозни давачки без преференцијално потекло, од кои 63.000 денари се на име на царина.